Драмите на Дејан Дуковски, Жанина Мирчевска, Југослав Петровски ја креираат постмодерната драма во Македонија во доцните 80-ти и почетокот на 90-тите години од минатиот век и создаваат театар што е активен, провокативен и еклектичен. Постмодерната драма и постмодерниот театар се одликуваат со неколку доминантни постапки: цитатност, интертекстуалност, рециклажа, колаж и бриколажирање, референцијалност. Би сакал да ти откријам нешто значајно. Слушам. Постмодернистичкиот тренд на In Your Face театарот и се препишува на Сара Кейн, светската театарска ѕвезда од Англија. Да, токму со преизведбата на нејзината драма „Разнесени“ отпочнува тој тип на театар. Премиерата била во јануари 1995 година во лондонскиот култен театар Ројал Корт. Запомни го датумот. Дали знаеш дека нашиот Дејан Дуковски и неговата драма „Буре Барут“ се предвесници на овој новоевропски драмски тренд? Како? Овој текст на Дуковски во режија на Сашо Миленковски е произведен неколку месеци порано од текстот на Сара Кейн. Во октомври 1994 година во МНТ. Затоа „Буре Барут“ се вбројува во најмаркантните текстови од тој тип на театар. Неверојатно.